медиумски писмен граѓанин, всушност, е оној кој што, откако ќе ја проследи информацијата, има способност, има вештина, умее да ја анализира, умее да ја процени, критички да размислува и дури и самиот да креира содржини. Граѓаните во Македонија се свесни дека различни медиуми за ист настан различно известуваат. Класични заштитни механизми нема, меѓутоа медиумите генерално и во образовниот процес и самите медиуми подоцна му обрнуваат големо внимание на тоа, нели, да постои една читачка култура, да има еден квалитетен медиумски производ кој што ќе остава впечаток кај граѓаните, кај читателите.